По повод денот на пролета 22 март 2017 година се известуваат сите жители да ги отстранат собствените возила од улиците и паркинг местата за да можат да видат поставени тезги за продажба на улица Илинденска и за слободно движење на луѓето по улица Пане Гочев. Исто така, ги известуваме сите угостителски објекти дека работното време на угостителските објекти е продолжено и истото ќе биде до 2 часот по полноќе.